Со песни Ора, глуми и рецитали. Вака вчера и денес дечињата од детската градинка Весели цветови се представија пред своите родители, баби и дедовци. Нова завршна приредба тие го покажа она што го научили од почетокот на оваа учебна година, па се до денес заедно со своите воспитувачки и негователки. Вчера со едночасовна програма се представија дечињата од групите со најмалите во детската градинка, а денес своја програма има и дечињата од двете групи пред поаѓање на училиште. Директорот од детската градинка Весели Цветови, честитајќи им ја новата година на сите, рече дека е задоволен од вчерашното и денешното представување на дечињата и работата на неговите вработени. Поводот за денешната приредба е испраќањето на старата и дочекот на новата година. И секако пред родителите дечињата да покажат што научиле со своите воспитувачки и негователки од почетокот на учебната година. Поради просторните можности што ги имаме, така и оваа година се поделивме во две групи. Како и предходната година, така и оваа година, пакетчиња се обезбедени од локалната самоуправа во соработка со бизнис секторот, благодарение на градоначалникот, за што искрено сме благодарни. На крајот би сакал во свое име и во име на вработените, во име на децата да ја честитам новата година и да ви посакам многу среќа, здравје и успех во работата и животот. Дечињата возбудени од посетата на Дедо Мраз, најсаканата личност на планетата околу новогодишните празници и од подароците кои што ги добија од него, не ја пропуштија можноста да ги искажат своите желби и да му побараат од Дедо Мраз уште подароци за нова година. Што ви донесе Дедо Мраз сега? Пакетче. Вас ви донесе пакетче? Да. А друго што сакате Дедо Мраз да ви донесе? Ја не знам. Побага. Ти Софи, што сакате Дедо Мраз да донесе? Донесе кукла. Ваня ти? Две кукли и телефон. Ти Злато, што сакаш Дедо Мраз да донесе? Кукла. Кукла? Или некој? Пушка. Пушка, браво. Ива, што сакаш ти бе да ти донесе до нас? Куче шоди и рај и спие. Браво. А сега што ти даде до нас? Пакетче. Да. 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 Бобо ви беше? Да. Да. Што игравте? Да. Ти игравте? Песничка. А на тебе што ти донесе до нас? Пакетче. А друга ти донесе? Играчка. Со оваа забава дечињата ја испратија старата 2012-та, подготвени да ја дочекаат новата 2013-та година со нови знаења и нови искуства да го продолжат престојот во детската градинка Весели Цветови.